треба да се почитува законот за судски совет, кој што е лекс специјалес, значи тоа е примарен. Да. И со ваквите интерпелации ние само правиме шоу. Имавме упад во уставното правило на поделба на власта во државата на законодавно, извршна и судска. И наместо собранието како законодавна власт која што треба да ја следи работата на владата, се претвори во инструмент кој што ги извршува наредбите, односно ги извршува наредбите на владата. До јуни 25-та имаме обврска како држава да го донесеме законот за судски совет, каде што ќе ги дефинираме и ние ќе учествуваме сите и секако дека како Социјалдемократски сојуз ќе поддржиме закон кој што навистина ќе направи реформа во судскиот совет. Ние наместо да почекавме до јуни да го завршиме сето тоа, ние правиме упад во судскиот совет. Упад во судството, упад во уставноста и во принципите на кои што почива уставноста.